Председателот на Собранието Талат Џафери денеска го потпиша решението за распишување на предвремени избори за градоначалник на општина Штип. 13. декември 2020 година, ден недела, е денот утврден за одржување на изборите. Решението ќе го спроведат Државната изборна комисија, Обштинската изборна комисија и избирачките одбори, а влегува во сила со денот на објавување во Службен вестник на Република Македонија. Стои во соопштението од Собранието на Република Северна Македонија. Овој датум, како можен, пред два дена го најави и министерот за локална самоуправа Горан Милевски. Државната комисија смета дека тоа треба да биде редовен термин, значи 70 дена до 90, согласно законот од денот на распишување на изборите, тоа значи би значило некаде 13 декември, првиот круг на изборите, 27 чинам вториот круг. Освен во Штип, избори во истиот термин ќе се одржат и во Општина Пласница.